Во просториите на Фондацијата Никола Кљусев денеска беа презентирани резултатите од двонеделната обука „Примена на информатичката технологија во автомобилската индустрија“, која е дел од Еразмус проектот „Дигитални компетенции и знаење“, кој е финансиран од Европската комисија и Националната агенција за европски образовни програми и мобилност. Ученици од приватното средно училиште Саба од Скопје, Битола и Штип од 17 до 31 јануари беа на пракса во автомобилските компании во Лајпциг, Германија, каде имаа можност да ја видат примената на информатиката во автомобилската индустрија. На денешната презентација учениците од Саба Скопје го представија искуството кое го стекнале на праксата во германските компании. Преку овој проект за кој што аплициравме минатата година, добивме грант со кој што 10 ученици од Саба, од насоката информатика, беа на двонеделна обука во Лајпциг во Германија. Целта беше, значи, да се види примената на информатичката технологија во автомобилската индустрија, односно учениците одеа во автомобилски компании да видат како информатиката, компјутерите, програмите кои што се изработуваат се применуваат во автомобилите и во автомобилската индустрија. Присутните на денешната презентација се запознаа и со можностите кои ги нуди Еразмус Плюс програмата за стекнување на европското искуство и пракса. Исто така, во рамки на овој проект од 15 до 21 февруари ќе има и обуки за професори во Фиренце, Италија, за примена на информатиката во секојдневната настава. Исто во рамките на овој проект имаме друг дел, тоа е обука за професори. Значи, во следнава недела пет професори од Саба исто така ќе одат на обука во Фиренца во Италија, значи обука за примена на информатиката во секојдневната настава. Значи да видат како може да се направат часовите многу поинтерактивни и поинтересни со користење на тие некои образовни програми кои што ги се користат во Европа и во светот.